Миле Мирчевски наскоро ќе полни 63 години. До пред десетина лета Миле беше прав бабачко. Се поправи многу, негде околу 120 кг. Кога видов дека тоа не е на за мое здравје се движи, решив да го сменам начинот на живот, начинот на храна. Добро слушнавте. Мирчевски имаше цели 120 кг. Сега во моментов дојдов до мои 78 кг. Спорт и рекреација, тоа е мотото на Миле. Вози велосипед секој божји ден. Цела зима и цело лето, ако не е минус 10 да дојде, јас до минус 4-5 го возам. Лете, зиме, врнило, грмило, јас возам. И на работа оди со велосипед, или во превод, возење од 25 км. Секоја сабота се случува Тур де Македонија. Одам до Штип и назад, 144 км. Одам до Велес, назад. Одам до Тетово, назад. Свети Николе. Викендшемата се збогатува и со пешачење. Подолги релации, китка, Караджица, домот. Тие ги држам претежно на која е таа километража? Па, не дека околу 2 сата пешачење, па би требало да биде не дека 10 километри и повише. Миле вежба, бодибилдинг. Понеделник до петок, исклучиво сум во теретаната. И обично какви вежби правите овде? Па, јас сум ги направил така по мој план и програм, што треба да вежбам. Претежно, понеделник сум го одлучил да вежбам гради. Во вторникот вежбам вежби за грб. Среда? Среда вежбам за бицепс, четвртокот го вежбам за трицепсот и петокот го вежбам за рамо. Патеката за пешачење активно ја користи. Претежно го користам кога напре времето е не е добро, е загушливо или е топло премногу или врне, немам услови да возам точак или да пешачам, доаѓам тука возам, па возам да ти кажам јас по недека сат и пол, сат и 45 минути на стазата. Цигари и алкохол не. Бодибилдинг секој ден по еден час, па после на работа. Миле има и посебен режим на исхрана. Јадам овошје доручек секој ден. Јадам една банана, една јабука, една помаранџа, кива, јадам јапонска јабука. Така да... Тоа е доручекот? Доручекот ми е тоа секој ден. А ручекот? Ручекот, јас исклучиво јадам полесна храна, користам ориз, користам спанек. Се случува да јадам, јас изедам две вешалици, али тоа се случува во месецот еднаш до два пати. Иначе претежно сум на салата, претежно на супи, па јас вечерата, претежно 6:30 часот, јас понатака не вечерам ништо. Можам да се напијам чаша јогурт, али исклучиво јогурт кој го јас правам. Овој период, јогуртот го прави од кравјо млеко. Преку лето конзумира кози јогурт. Јас еве сум 63 години и 64 ќе почнам од за еден месец. Па се верувам се чувствувам како да сум на 30 години. Немам проблеми, немам тешкоти, спијам добро. Притисоци, холестероли? Притисок, немам ништо. Резултати да ги правам светова. Одам докторката ми вика, Миле вика на дете од 20 години да направиме ова едно испитување како што прешти, резултати да нема да бидат такви. Миле Мирчевски е вистински звер во најубавата смисла на зборот звер. Мајсторе, ти си добар пример, па кој има уши, нека те чуе.